Проклети Хелени, проклети Грци. 10 години ја сардисаа Троја и не сакаат да си одат заради пари што ја грабна онаа Гркиња. Се чудам само зошто престанаа со агресијата. Да не смислуваат нешто? Андромаха! Андромаха! Ме викавте, Хекторе? Рррр, јунаку мој! Само ти го тренирав името. Сега оди кај татко ми Приам и најдете го Парис да му треснам една. Брате Агамемноне, имаме проблем, а причината си ти, брат. Брате Менелај, не ме лај. Као прво, ја више не сум Агамемнон, него Папа Мемнон. Пошо Ага ми звучи турски, а Турци уште не постојат. Второ, шо ти е фрката? Нашиот најголем јунак, Ахил Али, ти е љут, пошо си му ја земал робинката, разбираш? Му ја земав, па шо? Е, па сеа неќе да се тепа со тројанците. И он бил у духовна кохабитација со нив. Е, него со оној другар му Патрокло. Неќеат од шатор да излезат. И боговите ни се смеат, брате Агапамемноне. Јас, Киресиј, слепиот пророк, добив визии. Многу ќе те чеша петата, затоа што не си го сменил чорапот. Не, Јасон ми се јави насон и ми рече златното руно: не, ако не се тепаш со тројанците, ние ќе изгубиме. Да. Не се тепам, бе, нечу! Нечу да се тепам, нечу! Свакаш? Ќе го пухам, ќе го пухам, ќе го пухам, против вас ќе го пухам, е! Ако оној Агамемнон не ми го врача робина Исура, ќе го љутим многу. И ќе си го седам со Патрокло у шатор. Па ќе видиме кој што е кој у Илијада. Патрокло, Патрокло е грк. Еве, намќор, ќе тепаш тројанци или да си барам чаре? Дугари, ова е народно-ослободителна борба. Ова е борба на партизани и германци. А во овој случај партизани сме ние. Ова е рат на партизани и фашисти, а партизани, се разбира, по дифолт сме ние. Јас ќе бидам Валтер, прв во возот до слободата. Ја у оваа дешавка ви доаѓам нешто као Љубиша Самарџиќ. Мада оној груја ќе се занесува дека е Николетина Бурсач. Ти, мали, више не си Ханс Митраљезец, него Бошко Буха. Ти, Радо, ќе бидеш онаа риба што беше од отпишаните. А јас ќе бидам Прле. Ти, Динго, си Борис Дворник, само што ти фалат бакови. Ти, мали, ќе бидеш Трајче Дрварчето, курир, патриот, да им се збичиш у редови. Е, да, бе, Дрварчето! Јас сакам да бидам Лазар Колишевски! Па еве јас ќе бидам волшебното самарче. Ти, Годано, ќе бидеш Милена Дравиќ и на Неретва ќе бидеш Анета. Ти, Буле, ќе бидеш нагазна мина, пошо не те биѓаа за тенкои. Ма не го сакам него одред, он е идентист. Па не сум јас тоа. Мене ми треба имунитет. Мислам континуитет. Мислам ми треба имунитет. И сите ќе му се клањате на другарот Буш, затоа што он е нашиот Ричард Бартон. Пошо он е маршал и он е Тито у НАТО. Кастро. Фидел. Диктатор. Кубанец, мислам, комуњар. Добро е, добро. Јас сум Фидел Кастро. Добро, сега сите ќе ве скаствам и ќе владеам 60 години и ќе ви држам говори по 13 сата. И Роберт Редфорд ќе ми дојде на гости. И ќе ја прекрстам државата во Буена Виста Social Club. И кога ќе имам 133 години, ќе одам во пензија и брат ми ќе ме замени. Брат! Hola, hombre. Isolo Raul Castro Gerg Castriot. Yo soy Fidel. Никогаш не сум видел, ама Кастро сигурно сум Фидел. Само кој ќе биде Че Гевара? Ја, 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 шефе. Ја ќе бидам Че Гевара! Viva revolución! Hasta la victoria siempre, Гордано! Че Гевара е машко. Раул Кастри е во право. Шовинистос! Де се лути, ти можеш да бидеш Цезарија Евора. Hello, Macedonians. Damn! No, no, Mr. President. Ова е само лажна брада. Ја зафркавам опозицијата. Die, Castro, die, you greasy ass motherfucker! Cojones! Сега ќе те срамнам со земја. Не ми се трескај, и ја да не те треснам. Јас сум Волдеморт, магионичар со страшно име. Ти, Хагрид, мораш да ми помогнеш да го здоровам оној магионичарот Хари Потер. Ако ми помогнеш, ќе ти ги претворам сите дрва во тенкови. Сега си фатен, сега ќе те хранат, ќе се здебелиш и вештерката ќе те изеде. Хагрид, абе, слушај, Волдеморт гарант те зачарал. У, сега, магионичаро, ќе си го добиеш своето. Нема веќе тате-мате. А сеа, Волдеморт, помина времето кога Хари збореше. Сеа Хари дејствува. Ќе те поразам. Ќе те уништам. Ќе те сокажам. Ќе те поразам. Ќе те распарчам. Абе, ќе те столчам. Ќе те растагнам. А, јазикот наш насушен. Каква е оваа неписменост? Е, да бе, неписменост. Им викам да си одат дома на ВМРОвците. Граматички погрешно. Што ти е подмет во реченицата? Овци. А ВМРО? Непријател. Во реченицата? Епа, скратеница. ВМРО и овци одат заедно. И тоа ти е подмет. А прирок? При што? При жив јазик ти си неписмен. Абе, ти на кој јазик ми зборуваш? Па на единствениот наш македонски, од Бога дарен, од крстета, другар ми мој. Црвенковски? Оф, мори мајко, моја душо напатена. Че, да те видам тебе сега. Ам шо спаш бе ти? Шо така со крсто челто? Вие само ламба. Разбираш? Ами лустре ко ќе ти извада. И оп, са лустрациите. Комисијски. Е, има сонце да не огрее, бе. Така. А, личи како да е 29 ноември 43-та, кога сонцето изгреа над градчето Ташак.